Заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски доцна синоќа повторно оствари средба со откупувачите и преработувачите на ориз, по која соопшти дека сите нејасноти детално се објаснети и ги повика оризопроизводителите од денеска да го носат оризот во откупните претпријатија, бидејќи откупувачите ќе го почитуваат договореното. Тоа значи дека оризопроизводителите ќе можат да предаваат оризова арпа по цена од 18 до 20 денари за поситните и од 20 до 22 денари за покрупните сорти ориз, во зависност од квалитетот. После серија состаноци со министерството, со министерот, со заменикот министер и така натаму, вчера финишира таквите разговори и преговори со откупувачите, имено шест од откупувачите. Би ги наброил, тоа се Оризарство, тоа се БМФ, тоа се Јорданов компани, Екозрно, Слога и Агрогрга. Ги имат прифатено условите кои го регулираат откупот, а тоа се, значи, оризот од поситните сорти да се откупува по цена од 18 до 20 денари, зборуваме за арпата, а од покрупните сорти од 20 до 22 денари. Во зависност од влагата која е присутна во оризовата арпа, ќе има толеранција од страна на откупувачите, па оние кои продаваат оризова арпа до 16% влага нема за тоа да имаат одбитоци. Што се однесува до процентот на влага од 17 до 20%, одбитокот ќе биде според воспоставената пракса од 3% на предадената количина. Будно ќе се следи состојбата, бидејќи ова е договор за кој откупувачите велат дека доследно ќе го почитуваат и сакаат да ги повикаат сите оризопроизводители да излезат и да го предадат оризот, со што може да добијат 20% авансно плаќање во однос на предадениот ориз и остатокот од средствата да го добијат согласно законот во рок од 3 месеци. Се очекува со оваа мерка значително да се намали проблемот со залихите на арпа кај земјоделците, а воедно да се подобри нивната материјална состојба.